Вицепремиерот Ангјушев е повикан од коморите како економски министер, буквално практичар, да биде вграден овде и да помага на економските прашања. Јас сум демократа човек, ги почитувам буквално сите размислувања, сите дебати. Ние немаме навлезено во суштина на разговори со Грција. Се надевам дека ќе навлеземе во суштината со конечно решение на овој проблем кој што Грција го има со нашето уставно име. Веројатно, варијаблите кои што се дискутираат насекаде по јавноста, си дозволил и вицепремиерот Ангјушев да ги коментира отворено, како што зборуваше за одредени имиња. Треба да знаат граѓаните дека ќе бидеме транспарентни во процесот, но досега она што е разговарано во посредништво на Метју Нимиц е решителноста на двете страни да навлезат суштински во решавањето на проблемот со името кое што Грција го има. А јас верувам дека ќе се изнајде решение буквално на сите нивоа. Пред се помеѓу министрите за надворешни работи, помеѓу нас премиерите. 2018, првото полугодие е навистина одличен период, конечно да најдеме решение на овој проблем и Македонија да исчекори напред. Да добиеме датум за преговори и да ја официјализираме автоматската покана од НАТО за полноправно членство на Македонија во НАТО.